Стручњаците предупредуваат дека предолгото користење на мобилните телефони може да доведе до промена на физичката структура на мозокот на децата. Колку виртуелниот свет влијае на нашите животи и како да направиме селекција што ќе консумираме од виртуелните содржини што се нудат. Едно од прашањата што се наметнуваат е како да се постави граница од виртуелниот свет и да се направи дигитален детокс. Вечерва во Трилинг зборувам со професор доктор Татјана Стојановска-Иванова од Институтот за социологија при Филозофскиот факултет во Скопје и професор доктор Ана Фрицхант од Институтот за психологија од истиот факултет. Добро вечер и за двете. Добро вечер. Добро вечер и поздрав до гледачите. Професор Ана, колку време поминуваат македонците на интернет денеска и колку тоа скролање, ајде модерно ќе се изразам, ќе употребам таа терминологија, некако влијае на нашите животи? Па влијае многу, јас ќе почнам од крајот кон почетокот. Неодамна е објавено едно истражување, чинам дека од Civitas, ако не се лажам, каде всушност е анализирано колку долго поминувале во онлайн настава децата, учениците, значи и основно и средно училиште. И таму постои некој податок дека од 1 до 3 часа голем број, од 3 до 5 часа исто така секојдневно. Што и тоа, гледате, тоа е нели саатница само за следење на часови. Ако на тоа додадете дополнително во слободно време што се прави, нели дека поминуваат екстра време од она што било обврзано во рамки на наставата, светските истражувања покажуваат дека, да речеме, децата на возраст од 8 до 12 години поминуваат од 4 до 6 часа во просек само на социјални мрежи, гледање клипови, значи нешто што нема, да речеме, релација со следење настава, со некакви едукативни цели и така натаму. Тоа е прилично многу и ако погледнете сега кои се препораките на Светската здравствена организација дадени 2019 година, бидејќи се очекува дека пандемијата и тоа долго затварање дома ќе придонесе, и тоа фактички го говорат податоците од истражувањата, дека многу подолго време ќе поминуваат не само децата, туку и возрастните на тие социјални мрежи со дигиталните уреди во рака. СЗО велам 2019 година издаде насоки согласно кои не се препорачува, да речеме, доенчињата, тоа се дечиња до 2 годишна возраст, воопшто да бидат изложени на екрани од било каков вид. Децата од рано детство на возраст од 2 до 5 години да бидат најмногу 1 час, а од 6 до 18 тие препорачуваат не подолго од 2 часа. И сега гледате, според нивните препораки е една ситуацијата, нели како би требало да биде, а согласно она што го имаме на терен е нешто што е многу поразлично. Значи, 2 пати или дури 3 пати некогаш подолго време остануваат онлайн со електронските уреди во рака. И во уште едно само истражување прилично скорешно минатата година, Касперски има објавени резултати од голема анкета, онлайн анкета, 11.000 испитаници ширум светот, значи Франција, Германија, Турција, не знам, Соединените Американски држави, Чиле, Бразил и така натаму, значи ширум светот. Интересно за ова истражување е што се вклучени деца од 7 до 11 годишна возраст и нивните родители. И најдено е дека 82% од возрастните, 70% од децата поминувале најмалку 3 часа секојдневно. 48% од 3 до 5 часа секојдневно, што е важно од кој аспект? Не само колку долго децата тоа го прават онлайн, туку колку долго тоа го прават и возрастните и релацијата родител-дете, значи родителите се моделите. Професор Татјана, во однос на тоа колку време поминуваме пред електронските уреди, фрапантни се податоците дека речиси се правиме на мобилен. Работиме, плаќаме сметки, се забавуваме, па дури изразуваме емоции. Дали живееме некоја општествена оттуѓеност? Директниот контакт меѓу детето и родителот е нешто што не може со ништо да се замени. Групата на врсници, која што ние социолозите велиме дека беше клучна и е клучен фактор на социализација, каде што детето треба во таа игра со врсниците и да се наметне, и да ги научи правилата од однесување, и да се научи на еден општествен живот, да етаблира некои вредности кои што понатаму ќе бидат негови двигатели во животот. Сега, она што вие го велите, се навратам, се јавува еден тип на алиенација
или класично отуѓување. И тоа не го говорам напамет, нели? Во Диркемовски стил за мене фактите се закон, а фактите велат истражувањето социолошки дека последните 10 години, поготово со самата пандемија, се случи еден процес на подетална, поголема алиенација, отуѓување, посебно кај тинејџерите. Веќе што станува? Детето живее во еден виртуелен свет, не во еден реален свет, ни за една игра, каде што тоа ќе игра со своите врсници, ќе ги учи правилата и ќе се подготвува за понатамошните негови животни предизвици. Напротив, тој веќе живее во еден виртуелен свет, тој реалниот го тргаме настрана, помеѓу себе екранот. Што се случува? Зашто велиме се отуѓува? Затоа што емоцијата која што вие тоа подобро го знаат психолозите, меѓутоа дефинитивно таа емоција што може да се види дали тој говори искрено, дали чеме љубовта изразува искрено, дали симпатијата или пријателството го изразува, не можете да ја видите на екранот. Второ, имате лажни профили. Имате еден виртуелен свет во кој што некој се прикажува сосема поинаков од оној кој што е. И затоа ни се случува тоа отуѓување. Од друга страна, имате вие некои игри, некои нереални ситуации кои што се случуваат во тој интернет, сајбер простор, во кој децата тоа го прифаќаат и потоа многу тешко, велам клучен, тука факторот оној социолошки момент, потоа многу тешко да тие можат тој свој простор, тој свој начин на комуницирање да го пренесат во општеството. Бидејќи клучното нешто е како тие ќе живеат во рамките на општество, како ќе комуницираат со своите врсници, понатаму со своите претпоставени, со својот партнер и така натаму. Ама тој стресен период некако се провлекува. Еве енергетска криза, ценовни шокови, војни низ Европа и светот. Дали македонците живеат во страф и грч? Апсолутно. Значи, во моментот правам јас заедно со колеги едно истражување во контекст на тоа колку се посетуваме и колку тие пријателски односи, и тоа е токму одговор на стресот и грчот во кој што ние живееме. Колку тие пријателства се оддржале во текот на пандемијата, дали се растуриле, дали тој интензитет на комуникација со ближните и драги наши луѓе продолжува. Откако ги начнавме сите овие моменти и аргументи, имам прашање и за двете. Како да го направиме тој дигитален детокс? Или како некако да се изолираме од сите оние виртуелни случувања? Па, знаете како, да се даде структура во текот на денот. Јасно е дека, како што кажав јас и претходно, не можеме да им одземеме сосема секаков дигитален електронски уред, значи тоа е невозможно. Меѓутоа да се направи, да се стави граници, да се стават јасни граници, значи децата кога им е јасно, објаснето, што е тоа што се очекува од нив и зошто нешто треба или не треба да прават, и кога тоа е подкрепено со соодветен модел од страна на возрастните, тогаш се посклони нели да го следат сето тоа. И ако речеме од толку до толку, еве и јас ќе бидам онлайн и ти игри си, гледај што веќе нели правиш и те интересира, но со родителска контрола, посебно кога се помали во прашање деца, а потоа да го исполниме останатото време со некаква содржина. Тоа што и Тања го говореше, значи социализација во вистинска смисла на зборот, квалитетно поминато време заедно, во разговор, во социализирање преку некакви заеднички активности, значи заеднички поминато време. Ќе се изненадите колку многу децата всушност сакаат да соработуваат ако ние им дадеме предизвик кој на нив им е интересен. Убаво е времето, да се садат цвекиња, така? Или ајде да прошетаме на воздух малку, во природа да поминеме време заедно, да играме некоја заедничка игра, да разговараме. Значи, многу е важна структурата, посебно кога се деца во прашања, со адолесцентите е веќе малку потешко. Ако сме го испуштиле возот кога биле мали, многу потешко сега вие ќе ги ставите во некакви рамки, граници. Тоа е нешто што се поставува порано и треба додека да стигне до адолесценција да научи самиот да си поставува рамки и граници. Каква порака ние даваме со нашето однесување? Возрастниот секогаш треба да биде многу посвесен за тоа што го прави отколку детето. Децата имаат генерално колку се помали пониска самоконтрола, послаба, пониска емоционална зрелост. Значи послаби се во тоа контролирање на сопственото однесување и одложување на потребата. Значи кога нешто многу сакаат да добијат или да направат, целата своја ментална енергија ја насочуваат кон таа цел. Така што се до структурата, до тоа како го исполнуваме времето во текот на денот. Имаме ли цел?
И која ни е целта и кои ни се целите во животот. Затоа што некогаш кога седите и цело време сте со телефонот во рака и како што велите вие скролате, значи дека немате нешто друго позначено во денот што би ви го исполнило како цел, како активност да се насочите кон тоа, па тоа да го правите. Значи, Да, ако купаме, ама оно што вели Ана, да, јас точно дека има доволно зрели адолесценти и возрастни кои што немаат профили, но тоа се мал процент. Така е, статистички Велиме незначени, статистички. да. И секоја чест за нив. Зборуваме генерално што со оние, со мнозинството, што со најголемиот процент кои што се, и јас би рекла има проценти на зависни, иако кај нас се уште нема можеби болници за зависности од нови социјални медиуми, тоа го има веќе. Јас ќе кажам примери, тоа Ана го знае, значи каде што да речеме имате вие во држави каде што веќе се измислени пилени за адолесценти, но за тоа има некоја друга прилика, бидејќи и самите родители замислете им ги купуваат, за да детето не изгубило време од својот простор, сајбер. Значи, вие од едни навики кои што ги социализирате основни животни, ги враќате назад 15 години. Мора да се најде лекот за тој проблем. Како што имаме зависност од наркотици, имате вие болници за лекување, така да и ова е веќе нешто што е наша реалност. И за која што треба. Како да се детоксицираме, како да се не само кај најмалите и кај секоја категорија на граѓани. Ние зборуваме за long life learning, значи доживотно учење, така има доживотно учење во контекст на сајбер просторот. Например, интересно е што вие ќе видите се поголем процент на пензионери кои што исто така се дел од сајбер просторот и кои што веќе меѓу себе, знаете, оние игри со шах што велиме првно во тие пензионерски клупчиња кога било со јас велам убаво било кога ги гледате како меѓу себе разменуваат емоции, како меѓу себе се дружат луѓе кои што го завршиле својот работен век, но се уште активни, тоа е за секој поздравување. Веќе и тие се на некој начин етаблираат во својот сајбер простор, што е многу, што велам, што е за мене фрапантно. Како да се детоксицираме, сегаш јас сум оптимист и велам мора да има лек. Прво, ајде ќе почнам од масовните медиуми. Многу повеќе, ајде и да седиме веќе да седиме пред телевизија, имате првиот начин, ајде да запогледаме заедно некој филм. Филм кој што ќе има убава порака. И за кој ќе дискутираме потоа. Филм кој што да речеме можеби и цртан со своето дете, ама филм кој што нема да има агресија. Ние знаеме со Ана колку новите видови на цртани филмови или некои кои што се пуштаат создаваат дополнителна агресија. Што купуваат децата сега? Играчки кои што не се оние плешани мечња кои што ние сме ги купувале, играчки кои што подразбираат да те повредат, пластични пиштоли и така натаму. Тоа многу говори. Тоа говори тоа што гледа, сака да го има, така? Значи, за разлика од плешано мече кое што ви дава емоција, топлина. Потоа, ги заборавивме домашните миленици. Ана има домашни миленици, јас сум имала и тие кажуваат колку се значајни, да речеме, место ти тоа домашно милениче да го пуштиш во дворот и да ги гледаш што се случува, ти можеш да го прошеташ. Имаш двојна добивка и за себе и за своето милениче. Значи, еден од начините. Друго, оно што го споменав, и да седиме на некој да гледаме нешто, да го правиме тоа заедно, нешто што е позитивно, нешто што ни праќа порака. Па потоа ќе дискутираме. Интересно е што на масовните медиуми и она што се дава, веќе ги немаме тие новини, кои за жал ке нас, јас велам порано адолесцентите, сепак ќе отворе и ќе прочитаат. Дигитализацијата не може да го замени читањето. И јас стојам на тоа како социолог, дека прочитаното, нешто, ти се навраќаш на тоа. Мудро мисла некоја па си ја запишуваш. Дигитализацијата, тоа се ти бега. Значи, одиш кон нешто ново, посакајќи постојано да го да видиш некоја нова содржина. И тоа е сосема нешто различно. Да прочитаат убава книга. Нешто кое што ќе остави впечаток. До ден денес ние ги памтиме Галебо, Джонатан Ливингстон и Малиот принц, и Зоки Поки и така натаму. И уште се прераскажуваат. Но тоа имаат, значи, порака, вредност. Од друга страна, јас што велам, и масовните медиуми треба да имаат многу повеќе вакви содржини кај што ќе се говори за она што се позитивни и негативни примери. Покажете им на децата дека телефонот може да служи за информација, негогаш за да доби и да погледнете можеби нешто ново. Но личниот контакт со пријателите, со другарчињата, она што велиме, знаете во Британија се навраќаат на куклите, на играњето со земја, во песок, затоа што тука имате не само развивање некои психомоторни, тоа повеќе го знаат психолозите, социолошки велам, размена, учиш нешто, зашто служи тоа, по објаснување,
Дајте им на децата нови содржини, да не бидеме ние родителите малце во смисла секогаш, јас велам, и ние сме егоистични. Егоизмот, индивидуализмот се вредности кои што ги разви пандемијата. Она што велиме, ста стравот за себе си на блискиот. Но дајте малце да се вратиме кон алтруизмот, космополитизмот, пријателството, да покажеме дека има и други начини, да ја вратиме таа комуникација, велам, и преку масовните медиуми. Покажувате, да се прикажуваат емисии, културни емисии, одењето во театариве, во детски театар, некои настани кои што јас гледам нек се случуваат веќе на кеј, дали возење ролерки, дали точок, па некои надпревари, да се стимулира тоа, па дури и представи на отворено. Има двоен бенефит. Им се враќаме кон оние начин на комуникација со кој што сме растеле ние, правилни, јас велам, посекувани, добри, им учите нешто ново, да културна представа, им имате можност да поминете со своето дете или со својот пријател време и потоа тоа го разговарате. Така ќе се детоксицираме од оние отрови под наводници кои што нас не ги сервираат социјалните медиуми. Ви благодарам за вечерашниот разговор. Благодарам на поканата.